Господи Веремско, ја спомнавме за протоколите во училиштата во услови на пандемија. Децата најмногу од се им треба нормална настава, физичко присуство во училиштата, меѓутоа не се почитуваат ковид протоколите. Дали во таа смисла се загрозени детските права на чување на здравјето, на заштита на здравјето, иако скринингот покажа дека не е голем бројот на деца кои се носители на опасниот вирус, меѓутоа каков е вашиот став во однос во ова? Нашиот став е познат на јавноста, ние уште на почетокот, пред почетокот на учебната година излеговме со препорака до надлежното министерство и до комисијата за заразни болести, каде што укажавме на тоа дека поддржуваме физичко присуство дефинитивно, бидејќи ништо не може да го замени образованието на децата со физичко присуство квалитетно од другите форми, иако за поздравување што оваа година покрај физичкото присуство министерството излезе и со други две варијанти, комбиниран начин или онлайн начин, кои што може да бидат во секој момент нели превземени доколку се утврди таква потреба. Факт е дека се донесени протоколи кои што треба да бидат почитувани, но многу потешко се почитува. Бидејќи не објективно да. И објаснувањето таму дека нема услови. Нема услови, значи факт е дека имаме голем број на ученици по паралелки, нема доволно просторни услови во училиштата. Од друга страна, една беше состојбата во текот на летен период, сега е малце по загрижувачка, имајќи во предвид дека имаме деца затворени во простори, каде што ќе бидат и затворени и прозорците. Следите состојбата, редовно? Ке реагирате повторно? Да, ние сме отворени се нашите и телефони, меѓутоа отворени се и нашите предмети по собствена иницијатива, следиме, реагираме и со препораки и со укажувања, бидејќи нашата препорака е секој да си ја врши работата и надлежноста што ја има. Комисијата на редовно ниво да ја следи епидемиолошката состојба и заедно со Министерството за образование и наука доколку утврди дека било кое право, вклучително здравијето на детето како едно од основните права може да биде загрозено или доведено под знак прашање, да се преминат на другите форми на водење на настава кои што согласно планот за образование оваа година веќе се предвидени.